Блатчани, бистрата планинска вода повеќе нема да ја пијат од азбестни цевки чија старост е речиси 5 децени. За месец дена ќе започне приклучувањето на новата водоводна линија чија планирана реконструкција е завршена со 85%. Од тендерот што опфаќа 4367 метри, уствари 4637 метри, веќе е околу 85% завршено и останува уште 15%, значи за да се доврши главната линија и уште 2-3 шахти нели со да се довршат. Така. После тоа, откако завршат нели изведувачите на тендерот, останува работата на јавно претпријатие Кале Блатец да почнеме етапно да ги приклучуваме граѓаните. Проектот со кој е предвидена замена на 4367 метри водоводна линија го финансира Министерството за транспорт и врски е во вредност од 8 милиони денари, а според градоначалникот Дончев обезбедени се уште 1.200.000 денари од бирото за регионален развој со кој ќе се овозможи реконструкција на уште околу 500 метри. Со овој зафат 300 домакинства од целото ќе бидат покриени со проектот, а уште 100 ќе чекат нови тендери. Практично со овие речиси 5 километри и претходните 1000 метри кои беа реконструирани 2002 година, село Блатец од 8 километарската стара мрежа ќе заврши цели 6. Меѓутоа, актуелното раководство во комуналното предпријатие се уште мака мачи со застарените долгови од 1.600.000 денари кои се влечат со години. Наплатата во ЈПК Блатец е сега за сега околу 70% од новите побарувања, но има доста застарени побарувања кои луѓето мора секако да си ги платат само со на рати. Нели? Правиме договори за отплата на рати и негде вкупно имаме уште 1.600.000 денари стари побарувања. А тоа ако него наплатиме, значи комуналното фактички не може да најде излез од кризата. Во некогашната општина Блатец од 1600 жители на список, во моментот родното огниште го чуваат помалку од 1000. Останатите кон селото навраќаат во текот на летото.